И поздрав сите, добро дојдовте во ново видео. Денеска, како што гледате, снимаме Clash of Clans. Нов сериал на нашиот канал. Како што реков, дека ќе снимаме. Тога градиме Xbox. Да, сега снимаме... Да, сега снимаме Clash of Clans. Потоа ќе се префрлиме да видиме што има ново... И во Clash Royale. Значи, утре е около 10. Да се типо, сега станавме. Одно, рековме да снимеме видео. Сега барем на распуст можеме да снимаме видео колко сакаме. Иначе повторно тука со мене е мојот брат. Он е уклучен на Clash Royale, чека ја да се уклучам. Ева само да провериме што има ново. Не си изградил Clock Tower Level 2. Тоа е одлично. Што да правиме сега? Тука ништо немаме за апгрейд. Еден транк. Ја поджигай се. О, но ми се спија. Ама нема веза, мора се сними. Дички, ова е новиот апдейт. Може да се направи како Double Cannon, може да гледате, може да биде сингл, може да биде двоен. Ќе го оставам вака, можете само еден кенон да направите од сите. Ќе го апгрейднем, ќе бидат ваква, како се вика тоа бе. На левел 10 ќе биде вака двоен. Тоа е. Нема и ова е новата, малото селце, како што е во Nokia демек. Тоа е ново. Друго немам што да ви покажам од апдейтот. Ева сега, немам да се уклучам на Clash Royale и се гледаме таму. Еве сме назад, како што гледате се уклучивме на Clash Royale. Ова е новиот апдейт. Уште одно можете да го забележите. Ова, 2 vs 2. Играме јас, ние двајца, например, ја и мојот брат против некој други. Е сега, може да бирате дали ќе играте quick match со некој од целиот свет, што Supercell ќе ви го избере, или ќе играте со ваш пријател. Тоа можете вие да си одлучите. Исто има 5 battle декови, да си направите 5 дека. Имам направено за сега само 4. Да, овој ми е истиот како и првиот. Еден време на само 4, ова е сменето тука кај што се купуваат карти. За жал, денеска неам Legendary Shop, иначе да имав би купил ова видео. Ајде да ги отвориме вие честови. Канон, фак. Гемови, айсперед. Ева да донираме. Брат ми доби... Шо доби? Голем. Голем од силвар? Не, од голд. Кони ми требаат... Уште 6 круни за... За крамни час да отварам. Епа, одлично. Ки изиграме? Шо да реквестаме, дички, само не знам. Хајде ова. Визард, ке собираме. Еа, сега ќе му пратам реквеста мојот брат и ке играме... Двајцата. Ајде, прифати. Еве, како ќе гледате, ние двајца играме против некои други двајца. Не го взимав се, дека се чрен. Шо? Не го взимав. Сега ќе имаш... Не го взимав. Голем грени. Не, добар ти е декот. Со тој истиот сме го взимали двајцата. Да, ајде, сега ставам. Шо, имаш овој дурбиренс? Да. А, не, чекай, трябва да се уништи прво. Стави Minion Horde на тоа горе. Кој? Загуниш се там што внат. Wi-Fi во ме зезе нешо. Не стави, не стави. Не мораш оставиш. Не, принцес.
Здорово, мертвец, мы получим. Что смотришь ты? Джонс. Женский латон. Фейк. Что я фейк? Фейк. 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 Не унищи я, эй! От толка лет Берберин седан остана мочан. А играме против левел 8. И 20-та се левел 8, шо значи играме... Ни гледате кулата им е левел 8, не им е левел 9, ако у турнамент. А нас не е левел 10. Кој левел ви се труп со тие левели играте? Не е да се е левел 9 ограничени, например, комон картите. Ако во турнамент исто. Све турнамент. Ов, ви ме нервира. Глич. Не ми гличо. Не мога. Чекай, чекай, имаш блокари? Да. Стаја у средина. Не. А зашо не можеш? Зашо не штук. Ну и че он скелетон? Ай, готови сме се. Добро се, зрани. Добро, водиме се пак. Имаш... Стај, стај, стај. Стај, овај Берберијанс. Рич. Чувај зеп. Па не имам зеп. Видеш како потроша. Абе во средина се става. Зашо хоп става штука? Се ке не уништа. Не. Добро, ја имам. Ово ни откуча Кингс Тауер се пар. Сега ќе пукаат и двајцево. Ене другата да нападем. Ајде, ајде, три, четири. Убе, фак! Шо е ова, бе? Идеме. Готов победа, дички. Па три, овај Берберијан следава 11, шо сакава? Победа? Е, гол чест! Е, да. Јадам од... силар. И од ова можете да добивате честови. Само не е овако с трофеј. Да, трофеј не можете. Не гураш. Вау. Ја тука си и сам. What the fuck? Куќе, јадам само секунда, мојата куќе не шо овае. Цвили, усвари. Што? Ајде, дава, дајде да играме. Ај са, ја повторно ќе му... Чекай. Има ли крај, чеш да отворат, одлично. Шо, како ти доби гол, чес кој е на селар? Отпиши во врска. А не ли треба и сечес да добавам? Не, бе, тоа, како ти е... Провери си на Стац Ројале. На Стац Ројал. И ке ти... На Стац Ројале. И ке ти каже. Ајде. Абе, изгаси ова, бе, ти против да играме. Ајде. Е, дечки, влегуваме повторно во бетл. Мене ми имам уште еден слободен. Играме повторно со левел 10. Трябва ги, да ги, не знам, да ги скинеме. Имаш Елайт Берберијанс? Да. Чекай, ја ке фробам Волкари. Остај го овој. Ајде, 3, 2, 1. Сега, фробај после Волкари. И Рейдж. Ајде, фробај Ле Рейдж. Ле Рейдж. Ле Рейдж. О, фак! Не! Добро те заеба. И чекай се, ке нема, едниот ќе го направи комбото на една страна, ја на ти на друга, важи? Да. За да успееме, или едниот тоа, или другиот да отиде. Шо да ме плачко еден? Имам рокер. Чекай, не ставај, чекай, ја да добивам. А на ти. Сака се бранам. Не смеме да изгубиме бе овие са арена 500% осми левел. Чеј, собери 10 еликсири си ќе го направиме тоа. 10 имам. Стај арчери. Каде? Окей, не стај ниша.
Дай арчери, арчери, арчери. Сега ќе го нервирам. Дичково. Не, не отидете, брат. Добро, морав окори да ставам да се отбраниме. Ке нападеме. Опа. Добре, се одбраниме. Да. Добре, добре. Имаш окори? Да. Ай, стай я. Имаш овейд? Да. От друга страна, ма. Бам. Бум. Сайк. Пойди го викати. Ако ме, нека иде кај чак. Добре, му направихме добър димич. Сайк. Пойди. Како иде? Се ја пак ја ставам овет берберијан си вокори од оваа страна, веќе? А ја да, така. Да бе. Не можете се остава. Не сега бе, ќе се бранат одма. Чека, ја да ставам мене да се бранат моите. Ако, ако големиот. Е, се, ајде ставам од другата страна ти. Епа, не имаме лексири, како ми кажа. Добро, добро, нема виза. Ке изгубиме. Фак. Не ми се верува, изгубихме. От 8 левел. Добро, веќе изиграме уште едно. Шо, колко? Уште едно? И толку? Да. Зашо? Така. Ајде бе. Не треба да уште 5 круни. Нема проблем. Ти играш бетл. Не, па играй квик меч со никого. Ти ги собереш. Уу, легендари арена играме. Найс, кога е добра арена. Левел 9 се вие пак. Ама би тебе е левел 8. Да добро, вие се помали. Чаја си вземам фиджетот. Имам волкарија. Стаи. Добар тенк. Волкарија мини тенк. Опа, поу! Мај твичи, мац! Ставај, брани се како знаеш. Добро, ја умешти. Аха. А бец? Добро, ти ја не правилно ти. Не! Да, зато другиот таур ни отиде скроз. Пак водиме, добре. Не знам, идеме на тиркрам. Ајде. Чекай, рано е. Оу. Пржи. Тоа, ајде. Моята е левел 7. Моята е левел 6. Ама добре се, пак добре се. Ау, Клешов Клен се отключува от... Да си чета, аре. Ау, там ходиш. Имаш Волкари? Да. Стай, кај ти играл. А зашо шепка, бе? Ето. Там се лајд. Ставай, све. Живо и диво, шо имаш. А бум. О, три крам, готово, победа. Чао, чао, мен. Ха-ха-ха. Дали ја видав това победа? А значи, треба да вземам фиджет спинер и ќе победуваме цело време. Ето го вземам. Ке тебе, ма. Ја дуваш супер. А ги собра кроните? Не. Уште... Едно. Две. Зашто две? Има пет собрани, уште три, осм. Ааа. Мене ми фалат уште три. Хајде да ме уште еднашка на три крауни. Тама ни ти ке собереш и ја ке соберам. Зашто го направив тоа, нямам појма. Имаш овај дверпринас? Нямам. Ми е нова. Зашо го ставив толку до таверот, копа ни на прехит? Чекай, не стаи ниша. Принцес нека дојде кај мостот и тогаш ке... Абе...
Ля-ля-ля, дева, чё не прот. Имаш овед? Имам. Стави брзо. Каде? Позади вокари. Ето. Ке добият от мей рейч. Дабл рейч. Оу! Край. Не е край. Кой води ся? Ние. За разбира. Па кай? Кой е по-добър? Кой е по-добър? Добре. А, добре, отлично. Екстра, бе. Перфекция. Ава принцеза тук ме нервира. Чао, принцес. Фрли зепна, бе. Я ви сте в гютна. Я. Чекай ся, имаш балкари? Да. Турай. Не, не там, бе. Добре, бе. Туре лайки одно. Не имам еликсир. Кажи го ке имаш. Я ке ставам лукри. Ся. Айде. Айде. На другата страна лайките. Яки. Траша на другата страна, затоа ти кажа. Да, бореш се. Ти не пушат. Кој води? Ние. Не едниот добар, на другиот они го дадат. Зеп, добре. Отиде ви визард. Имаш се лукари? Имам. Стаи. Каде? На таа страна, ето. Добре. Очигледно, три грама. Делцево. Не знаю, буду вода. Бабка. Добре. И води ме плюс. Така е. Отлично е. Хо градировки не унищи. Дали имаме две скелета на армия? Не знам, мислам да. И водиме и на King's Tower можеме да одиме. На тој главниот. Нема потреба. Има, има. Готова победа. Три кра... Ту краун, мене ми треба уште една краун. Е, уште една. Ајде, уште една бета. Уште една бета. Не, ајде тоа ќе го завршиме видеото. Не, уште една не бе. Де ја ти го отворам? Тамо. Нема да можете да видите како го отвараме, ама ќе ви кажам што го добил. И лайт. Зап. Ама и лайт ке добив. Тоа треба. Држи. За лил 12. Епалечки, тоа би било се од ова видео. Ако ви се допадна, ставите лайк, шер, сабскрайб. И коментирайте на видеото. А ние се гледаме во следното. Поздрав.